Рано утринава во штипската населба Сењак подметнат пожар зафати пет автомобили. Огнот врз сите нив се случил речиси и во исто време, пошто вниманието кон застрашувачката глетка било неминовно. Излезе на тараса, џамот дека шо е отворен. Кога гледам пламен и пукање, бам, бум, бам, бум. Целата зграда светеше, кога погледна, горе во тука. Кога гледам, викам на жената, коли, она мислела дека ѓубре фрлат вие. Ѓубреџиите на сабајле терат се работи, трета смена работат. Аман, вика, многу рано. 5:17 беше тоа, ама изгледа порано е горело, многу пламен имаше. Кога лежам, слушам што пука. Нема, па, пу, пу. Гледам на терасата пламен нешто, жарни тоа. Кога излезам терасата, кога да видам, горат колите. Ке ајде тука, тржи црево, не може да наам. Виде комшијата викна, викна го него и он излезе, тука трна џип. Очевидците веднаш повикале противпожарна екипа која спасувала она што од возилата можеше да се спаси, но и да спречи проширување на други возила. Утринава околу 5 часот имавме дојава од граѓанин дека има опожарени три моторни возила во населба Сењак. Веднаш екипите излезени на терен и тоа со три противпожарни возила и седум пожарникара е преземена сите активности за гасење на пожарот на овие возила. Екипите работеле до 6:30 часот. И покрај напорите, три од возилата се комплетно изгорени, што штетата ја прават на повеќе од 30.000 евра. Утринскиот палеж во оваа населба не е прв, бидејќи досега вакви пожари во истата населба често се случуваат. Не е прв пат, ја тука е голубарникот доле. Втори, два пати ми ги пали. А шо е работа, кој е, не знам. Па често. Тука речи секоја втора куќа е ограбена од А пожари, овакви опожарувања? Па не имало пожар, ама тоа се се пати, да не коментирам. Сепак, на денешниот пожар од многумина се гледа поинаку од досегашните. Две од петте опожарени возила се сопственост на семејството Тушеви од Штип. Едното на Никола Тушев, доскорошен претседател на Штипскиот огранок на Социјалдемократскиот сојуз, а другото на неговиот татко, Мите Тушев, раководител во Бањата Кежовица. Дополнително на ова, дел од семејството Тушеви се и Маринела Тушева Маричич, сестра на Никола, и низиниот сопруг Бојан Маричич, кој е советник на премиерот Зоран Заев. Оттука, според Мите Тушев, причината за пожарот треба да се бара во темата политика. Знаејќи на која страна припаѓаме и најверојатно мора да има тука, бидејќи од 30 и повеќе возила, колите видно оддалечени една од друга, најверојатно овде стое политиката позади. Без оглед дали пожарот е политички или не, граѓаните од оваа населба бараат поголемо присуство на полицијата. Мислим, тоа би можело да се реши во иднина, под услов само да има овие пожарникари што се едно време што шетаа по улици. Сега тука било што да се деси, додека да дојде милиција, он у Скопје ќе отидат криминалци. Абе, она тоа да има да сиелица наубаво ќе биде. Да има хидрант да се намести. Има такви работи. Треба да има осветлување. Не, оваа улица не е осветлена. Нема светло, нема ништо. Од Штипската полиција за телевизија Стар денеска информираат. Интензивно трагаат по засега непознатиот, односно непознатите пиромани.